Изгледам ли аз на клуб Б, ако отговорът беше да, това точно, ако отговорът беше не, и това е точно. И днеска играме глупави прашания. Два. Те са глупи, бе, Мартин. Ей, бе, глуп. И глупи прашания, това е направена от нашия от много близок и добър другар. Коле или Николас Артхаус. Имаме тетрадка, вземе тук, аз си запишувам. Може да почнем да играме и... Кога най-често купува Супермен? Рамстор в супермаркетот. Хайсака, нигде. В супермаркетот. Защо заекот има дълги уши, а кратък опаш? Защо да не? Защо ако е обратно, ке бил вервелички? Бой пък, бой батка, защо е глуп, не на поема няма. Защо заекот има дълги уши, а кратко да опаш? Защо ако беше обратно, ке бил вервелички? Yes! Ако кучето не напага, тогаш е чистач на улици, чивава, голман, господ. Чивавите напагят, чистач на улици, голман, защо голман? Голман, множина от очакувания, бабки, поеди живота. Драган Вучич, работи, Драган Вучич. Не, ме яби, а от почета в супермаркетот, защо е голман, от очакувания, нервози. Да, що е ова? Нещо глупо, гладна буба, Мухамед. Прашане, ова е прашане. Не? Супермаркетът. Дале! Шо беше ба? Голман. Нервози. Нещо глупо. Гладна муга. Не? Леле, коле ке те ева муга. Што е ова? Нещо глупо. Ова. Прашане. Мухамед. Као се вика вепар со три ноза. Я не знам шо е вепар. Никако. Непар. Непар се вика. Колко букви во Мисисипи? Една, четири, осум. Букви. Седум. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Не. Ау, знам че ме направено. И ке се бройко една буква сигурно. И. Значи една, две, три, четири, четири. Фак ти коле! Това е под Б. Сок на буквата З. Зеленчуков сок, зърнен сок, за разтваряне, заборавен сок. За разтваряне. Кой от овие е най-добър кувар? Лионел Меси, Леброн Джеймс, Леонардо Ди Каприо, Рафаел. Лионел Меси. Кои са най-познатите яриня в светът? Дърнин Дърн, Ятеле и Тителе, Муйве Хазо, Силви и Бен. Това не го разбирам, но ова ке паднам. Тителе, Ятеле и Тителе. Дърни дън, яриня. Мой хас ова е да не се яриня. Япели и тителе. Не ме еби! И кои са най-познатите яриня в светот? Мой хас. Абайде! Колета мразам. Yes, дърни дърн. Као ке започнеш футболски надпревар со свирче, жут картон, реклами, со Златко Калински. Со Златко Калински. Не? Ти не знаеш како започнеш футбол, бе, приятел. Я изгледа ке бидам най-глупотите ютубери, ама ако? Со реклами не е, со не е, со жут картон, футболски. На Ф, бомба. Не! Као се вика фин дечко от Делчево? Делфин се вика, сигурно. Делфин. То прави Шакира во бар. Локало или вака вака. Пие увин чай. Оно не иду бар. Шакира во бар. Што прави лока? Пие. Бай. Или бака, ба, лок. Каде можеш да го сретнеш Никола Ристановски на площа, в глупи прашане, кола? Не? Леле, коле, колко те мразам, бра. На терапия. Кой е Никола Ристановски? На терапия. Yes. Како математичар повикува кокошка? 3.14, 3.14, това. Пи, да. Баре. Шо да бараме? Абе, коле, ти си за кьотек, брат. Па и барам яко будала, бе, леле. Слико от ванила, ламба, браво. Што ке ти се случи ако изедеш сад, ке умреш, ке ти вземе много време. Ке добиеш гратис минути, нищо по-само. Най-добър совет за водење бизнес во Македонија, немој, не работи, прашањето е затворено.
Може да се кликне и на прашањето е затворено. Няма. Што ќе се случи кога ќе ржне лаво трипадот и ау, ќе почне тоа ми дженико. Шо беше тоа? Додавме во светот на байките. Направим байколе. Кристина носи стегач, ја носам бандана. Која појак? Ја или Кристина? Коментирате дора. Зашто диносаурусите не можат да плескаат? Зашто имаат мали рат? Зашто не знаат како? Зашто се мртви? Зашто се глупи? Зашто се мртви? Не! Покажи ми че ми не се мртви, кај си. Барам да ставиш негде малко чекпоинт. После 20-то прашање, на 20-то прашање падаме в ракет. Оу, игра вимал тон! Браво, мрати. Хвала богу, зашто имаат мали раце. Што работи дечкото на Бабарада? Аптека прави чаеви, изиграва се мафора. Бабарада има дечко? Прави чаеви, биди прави чаеви, те мола. Изиграва се мафора. Зошто мора по 4 пати да ги промашувам? Зошто? Како си бев расположен и добар? Која почнав играва, сега сум, сакам да се самоубим. Стиснав прави чај, стиснав дека аптека, стиснав дека е метеоролог носител и изиграва се маформи останалиште. Значи не сум го стиснал дека тоа е друго. Добро е, имаме време и не се брзаме. Дечкото. Некоја буква сега треба да стиснам. Метеоролог носител. Одговорот се наоѓа кон крајот на морето. Охридска пастрнка, многу многу вихина. Да ги изораме буквите, да видиме дека не се буквите. Одговорот се наоѓа кон крајот на морето. Охридска пастрнка. Многу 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 риби. Кина, сте си на фен, не сум си сам. Синхронизација. Продолжуваме со видео, ми тркна камерата, ми си јазика си ми загра многу и... Ја, снимав 25 минути и загреа. Ке продолжиме уште еднаш ако ми загреа, представувам да снимам го, сетскам до кајта да сам до таму и готово, крај. Одговорив многу многу риби. Одговорив охридска. Одговорив една кина исто. Кај е крајот на морето? Точката, бе! Бееба, тука е. Зошто умрел капетан Кука? Почва че се повреш на рак. Како се вика, бумеранг што не работи, ВТФ, стап, никако, скршен, бумеранг што не работи, или никако, ВТФ или никако, биди ВТФ. Што се повиреш на рака, стап, јас, јас, колку има, колку години има роден денскиот раптор, 3. Не! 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 Тръгай, тръгай! Седам! Айде бе! Йес! Као се вика рак без родители. Ракот нема родители. Прашуваш грешен хороскопски знак. Депресивен рак. Сирак. Злобно око. Десно... Десно сумиво око. Смртоносна ми... Вот. Вознамирувачки добро крзно. Екстратата важа. И сега на едно, две, вајде ги треба да кликнам. Крофна, на крофна да ги кликнам. Фак! Зошто бе, брат, да замараш да ги трташ? Кога знаеш дека некој ќе изтисни, нема да ги погоди. Што е поентата? Дали ти е поентата? Да ги стиснеш ти, да ги направиш такви грешни, да нацрташ толку многу грешни, за ја само да седам тук и да грешам. Не знам ни на шо стиснав ја веќе. Нема ни прашање, тоа е најлошото, ако...
Лево сумиво око, удобно око. Дај сумиво око, нека биде лево. Последен шпат. Ако не го погодам сега, го завршуваме видео. Не можам поеке, не можам. Не можам! Малко е! Десно сумиво, лево сумиво. Злобно. Импресивен возок. Кръвне. Ова кликнах, на ова нямам. И това беше това за това видео. Стисне да лайк, ако ви се гледаш ова видео. Субскрайбвайте се на мой канал за повеќе ваки видеа. Бойте кај Коле и играйте игра. Ви кажете ми вие да кај ке поминете. Аз съм много фрустриран. Имам запишено прашање тука во кај стаса. Кажете ми в коментари дали сакате втор дел, ама не можам повеќе, аз снимам, отивам много друго. Варявате, чао.